Од граѓанскиот сектор не се задоволни и од новиот начин на наплата на извршителите. Тврдат дека и со новите правила работите не се сменети. Извршителите наплаќаат огромни суми од граѓаните за виртуелни долгови. Иако најавите на владата беа дека драстично ќе се намали наградата која ја добиваат извршителите за едно извршно решение. Во овој трошковник, нов трошковник, они ветуваат дека 20% од главницата на долгот е максималната награда на извршителите. Значи, ако е должник одолжен 1000 денари, најмногу може да плати 1200 денари. Но во реалноста, тие донесува нешто сосема друго. Значи, 20% од главницата и од каматите. Значи, со времето каматата расте. На тој начин, извршителот му е во корист да го држи извршното решение, извршниот налог, да го држи за да му се зголеми нему тарифата. Значи, автоматски, доаѓаме до еден вид на услово да ја наречам лихварска тарифа. Граѓанските активисти поднесоа иницијатива до Министерството за правда за да се преиспита правичноста на законот за извршување и реализацијата при извршните решенија врз физички лица. Побараа нивните правила да важат и за главницата на долгот и тоа ретроактивно, а не само за нови случаи. Но велат наместо решение добиле трагикомичен одговор. Ја ги прашувам нив за ревизија на извршителската работа, они ми праќаат мене граѓански законик. Ке се зачудите кој ќе го прочитате тоа. Тоа е нешто многу чудно. Освен ретроактивност, активистите бараат комплетна ревизија на работата на извршителите во последните 10 години и доколку се откријат неправилности во нивното работење, тие да се вратат да работат во судот како државни службеници за плата. Ставот пак на комората на извршители е дека со новиот закон и начин на наплата драстично им се намалила заработката и биле принудени да отпуштат голем број на вработени во оваа дејност. Јавноста жестоко реагираше на случаи кои неодамна се појавија на социјалните мрежи, каде се гледа дека за долг од неколку денари извршител наплатил повеќе од 200 евра.